Емилија Дуковска го заврши првиот циклус на студии од програмата Нутриционизам на Технолошко-техничкиот факултет. Таа е првенец на првата генерација дипломирани нутриционисти, на кои денеска им беа доделени дипломите. Вели дека соработката со тимот професори во овие 4 години била одлична. Сега продолжува со вториот циклус студии. Кога се сака нешто да се постигне, тоа може да се постигне. Кој има одредена цел, ќе најде време и ќе се оствари целта. Што студиравте? Студирав на Технолошко-технички факултет Велес, насока нутриционизам. Сега сум дипломиран инженер технолог, нутриционист. Дипломи денеска добија и студентите од третата генерација од насоката прехрамбена технологија и биотехнологија. Од факултетот се задоволни од успехот кој го постигнале досега нивните студенти, но и од бројот на запишани и дипломирани студенти. Се надеваат дека добар дел од нив ќе продолжат на втор циклус студии, а останатите ќе бидат добар кадар на пазарот на трудот. Од април месец 2014 до сега, до април месец 2015, вкупно 65 дипломирани студенти од трите градови, значи ние сме факултет кој што егзистира во Велес како матичност и две дисперзирани студии ги имаме во Кичево и во Битола. Доста добар е процентот на дипломирани студенти, некои над 60% од запишаните завршуваат во рекорден рок од 4 години и сега сме во фаза на подготовка за следните уписи кои што следуваат, значи за првиот циклус, вториот циклус на студии. Значи, Технолошко-технички факултет може да им понуди на идните матуранти да се запишат на двете насоки. Насоката за прехрамбена технологија и биотехнологија функционира веќе 7 години, а нутриционизам 4 години на Технолошко-техничкиот факултет со седиште во Велес.